A, kako se спровела до сега избориве, значи надворада, бидејќи носат многу големи трошоци, а излезеността е многу мала, до сега според наше искуство. И правејќи разлика, според, значи, која правим разлика, изборите, организирањето, колку кошта во нашата држава и, и во диаспората, значи се има една голема разлика во трошоците. Затоа, значи, не сум против гласањето, значи тоа е гласање што се гарантира според уставот и немаме никакво право ние да оспориме таквото гласање, затоа ги повикувам уште еднаш сите граѓани што живеат надвор од државата да доаѓат во својата татковина и да го изразат својот став.